Добре дојдовте на 12-тото издание на Солзи Смеја терапија без апчиња на TikTok и трето издание на YouTube Солзи Смеја Official во живо. Како сте вуе? Како се поминавте делата? Ние малце работно, малце... Така, повредено, али се држиме. Вечерва сме повторно во Вила Виста. Вила Виста се наоѓа на патот за Жепове. Прекрасен амбиент, прекрасен поглед, чист воздух. Тука може да се организирате вашите семейни, фамилиарни забави, родендени, сите работи. Во Вила Виста на патот на Нижепове. Се увери, все му е убо, все му е точно. И мене, и пицу, све е убо. Се е добро, се е доматински, се е во реп. Без паника во режија ќе ве молам. Не буните. Се зезам, не мрска. После дете ја Вила Виста, ние се оваме Солзи Смеја терапија, без апчиња, на TikTok и Солзи Смеја Live Official. Гледајте не, следете не, едно сабскрајче, фала ви. Фала ви големата гледано што ја представував јас, Солзи Смеја во подкастот на Лазаров, без лимит. Голема гледаност, фала ви. Некој работа се разјаснија. Путје моја уста, проклета да јако прогорам нешто. Значи, од сега позитивно, забавно и едукативно. А со мене вечерва е Вале, Вале, ти, најдете на терца. Лабоко море, дали има место во срце во твое? Ајде, дуго да не можеме. Заедно? После да. А, сега е пет. Толку е мозокот. Валето е тука вечерва со мене, а имам јас еден гостин, кој доаѓа од Охрид. Наскоро ќе го представиме тука. Од македонскиот Ерусалим. Е, така. Од Охрид. Убо е детето. Ќе ви се представи и ќе биде наш соработник. Еве, зато и вас ве повикувам, кој што мисли дека е духовит, го бива за комедија, за смеја, можете да ни се пријавите или на TikTok, или на YouTube каналот, да ни пишите во инбокс и ќе направиме соработка. Солзи Смеја Official е отворена за сите. Поздрав до речијата, поздрав значи, до читајте. Сакам да кажам дека... Ајде, Вале! Мора да се каже, поздрав ајде. До со кој го работиме? Ајде сега... Ама сега ти ќе кажеш... Ајде сама. Не можам ајде, сама. Ајде сама. Не можам сама. Сама можеш. Не, ајде. Со кој го работиме овој подкаст заедно? Солзи Смеја и кој? И читај бе! Шо е читај бе? Шо е читај бе? Читај бе. Па читај бе! Со Саше Богоевски, Сачмето малото, зато што татко му замина. Тој ни е тука главен и Доротеја и тука... Поздрав до целата и цела режија и цела Вила Виста. Тука сме заедно како едно семејство, работиме, се надоградуваме. Шо ми е, бе? Еден ми напиша, пази Саше на вокабуларот. Но јас не се родив спикер, глумец сум. Јас можам да ви кажам монолог, глумец сум. Од овој, како се вика, Саше, играм вокабуларот... во новата представа Татаринот. Може би вокабуларот ти рече да не се изразваш... И вам што пишевте таму, што сум здебелен. Здебелен сум, имам мака со тироидната. Ништо немам јадено, цело... Шо се правдаш, ајде? Не се правдам, ајде ми е гајле. Дечки, фала ви за поддршката. Веќе кренавме на YouTube. Како сме без Сачме? Тико-токо? Тико-токо. Ајде, добро, на бршови. А? Ајде, бе. Добро, на YouTube, уште ќе го разработиме. На YouTube никој не седи моментално. Добро, нема врска. Значи, пак, еве, јас ги повикувам сите кои што имат собственици на ресторани, бербер, некој бербер сакам да ми се јави, бербер, да ми ја бричи брадата. Да има кај да се бричи човеком. Или некоја, не знам, за депилирање. Оди гледам уста, си почнава пушта валета. А ве што се смееш. Или за депилирање, или за месна индустрија, некоја може име нешто. Не. Саламче, кашкавалче. А ние вечерава се гостеваме тука во... Вила Виста со шуева бе, пита и таму свинска пита и даска. Месна и не знам. Ама прво изгледа. Пала видечки. Супер ние. Е сега. Е сега кога сме кај бричењето? Ајде Вале. Давај мој рече на бугарски нешто. Уста моја. Кога сме кај бричењето? Дека рече ти берберници, фризерници, не знам. Вака сега еден
некој се пријавил на квизот кој сака да биде милионер. И тера, тера, човеко стигнал до милион. Прашање за милион му паѓа, дали вашата жена се бричи меѓунозе? Под А, да. Под Б, не. Под В, понекогаш. И под Д, никогаш. И дума, дума, ове кутрио, дума, времето врви, му вика, ајде, господине, милионот е ваш. И тој вика, ако може да повикам пријател... Комшијата. Да се надоврзам на колешката Валентина, која што ете, има потреба од... Од шо имам потреба? Маникирско, педикирско... друштво. Некој се враќа дома, некој пример да речеме автомеханичар се враќа дома, уморен, звони на врата, никој не отвора. Чука, никој не отвора. Пробва со клучот, најте кој ќе клучот клаен од другата страна. Нема, не може да дотвори никако. Едно време чука, едно време никак. Жената однатре, кој е? Викам, јас сум мажот ти лазе, кој е? Мажот ти лазе, кој е? Отвори. Со кој си? Сам сум, вика, со кој сум? Ајде отвори. Ми ти ако си сам, јас не сум сама. Ајде колку е глупо сам да се смееш. Ах, мори мајко, да, са, глупо е сам да се смешам, а некој ше убо. Абе, убо, убо, оси. Абе, види, сам вака ако сега. Не си се поддржиш, кој ќе те поддржи, мори вале. Е, во право си ти се вака. Сега учителката му рекла на учениците за утре да напишите состав нешто возбудливо што ви се случило претходниот ден. Аха. Одат децата на училиште другиот ден, читат разказите, Трајче седи на последна клупа и ќути. И му вика, ти Трајче, му вика, напиша расказ. Му вика, како не напишав? Ајде, вика, прочитај го. И тој почнува. Трајче, вика, разказот се вика невиност. Ајде, му вели, добро, Трајче, продолжи. Нема му вели учителке, толку е невиност. Му вели, добро, бе, Трајче, шо има толку возбудливо, во то невиност, дај да слушниме сите. Абе, учителке, му вика, вчера, кога сестра ми кажа дека ја изгубила невиноста, мајка ми падна во несвест. Татко ми сјакна глата од зидот, а комшијата умре. Повозбудливото... Е, сега да се надоврзиме со училиштето. Добро. Наставничката вика, дечки, денес ке правиме писмена вежба. Вежба или... Вежба, не е писмена работа, писмена вежба. По македонски јазик и литература. Ама, во... Слободна тема, ама мора да има во... Во писмената вежба зборот ананас. Аха. Да. А, ананас. И сега имате вика 30 минути, 15 минути ќе читаме. Читат, пишат, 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 пишат. И ајде вика готово. Дали напишавте? Напишавме. Е, му вика, ајде, крева Јана, крева како беше? Јана Март, како? Небитно. Да. И Џевдет последен назад. Ај вика Џевдет чита. Татко ми секој ден сиди пијан ќор од кафана и кога ќе се спијани, се враќа дома и мајка ми ја тепа со тупаници. А на нас фрла со столици. Ајде да не бидиме вулгарни, нема врска, добро не знам, нема врска. Не тераш да бидам. Слушај, слушај. Безобразно. Што слушај? Некој тип. Како сме се гледа, има некој вид нешто пуштено? Некој нека пушти некој вид. До кој? До мене? До некој Александар. Поздрав до Александар. Од Александар. Јас сум Александар. Јас сум Александар Димитровски Саше Џевдет, бразилец. Валдерама. Некој тип оди во полиција, тропа на врата и му вика на полицајецот, му вели, господине, јас дојдов да пријавам исчезнување. И му вели, му вели, кој исчезна? Абе, жена ми вика исчезна. А кога исчезна, му вели полицајецот? Му вели, пред 10 дена. А о, ти му вели, дори сега идиш да пријавиш. Ами до вчера славевме со другарите. Е, вака, дечки, сакам, пишете во коментар. Што друго очекувате од нас? Еве, вовие... Стој на раце можи. Стој на раце, свеќа, да. Свеќа можам да направам, тој не знам. Значи, ти можеш да направиш... Јас можам свеќа да запалам Свети Димитрија, друго... А некој джандар што влегол во Свети Димитрија, во црквата и влегол, сите свеќи... ги дува. И му ка попа, шо преш, бе? Роден ден ми е. Значи,
Може да ни пишете нешто новитети. Значи спремаме нови скетчови кои ќе бидат на YouTube каналот. Гледајте ги новите скетчови што ги имаме снимано таму неколку. Поздрав, поздрав до нашите колеги. Столе, Столе, јави себе, човек, кај си, те снима на НТЗ, да јави со... Да напред трансфер да не знам. Со шо? Со ананасо. Со ананасо јаке, брат. Не, ама да не те сад со ананасо. А, да, со ананасо. Слушай, а и ова јако е. Сите ме вреѓате дека сум дебел. Е, сега. Абе, ние дебелите ќе ослабиме. И нек не му викам на еден другар, абе му викам, ние дебелите ќе ослабиме. Вие глупите што ќе правите. И знаеш што ми рече тој? И ние глупите ќе ослабиме. Не го знаеш? Не. Не е како она. Не е како она што беше на времето. Ние дебелите ќе ослабиме. Вие дебелите. Не, ама и глупите ќе ослабеле. Нека ослабат. Пази на са. Пази, пази, пази. Е па сега и некој забара кој има да се јави да си ги направам забите. Е, така бе, бе јаве, така? Јавете себе, спремни сме, море луѓе, гледано е, ете Вила Виста сме тука, гледани се на сите видеа на TikTok-а што ги гам јас на YouTube-то. YouTube-то по полека, али влегваме по поле. Се треба време. Треба времена и семена. Да саборави. Ајде, вале. Ајде, сега да останеш за пење. Некоја група, ако му треба пејачка. Ако му треба пејачка, е слободно. Можам да пополнам место. Две, три песни, две, три. Тоа. Ајде, бе, вале, кажи нешто, треба да го најавиме гостино. Ти ка рече со Попо. Попо влегол в црква и ги гаснал свеките. Да. Има еден со Поп. Некој Поп си држал две, три села во парохијата. Си имал села. Две, три. И си живел во едно се од тие салат. И селска куќа, нормално си чувал магаре, си чувал петел, неколку кокошки. Станма еден ден Попо да ги нарани кокошките и гледам го нема петело. Ај мајката, бика, кој ми го зеде петело или може заталка негде по комшите? Го бара, го бара, го нема петело. И Попо вика, ај недела и така имам служба, ќе ги прашам селаните, верниците во црквата, да не го видуе петело негде, да не ми го најдуе петело. Иди недела, држи служба, се собрале верниците, одржал служба Попо и ги собрал надвор во, пред црквата во дворот, му вели, извинете, морам да ве прашам нешто. Излезете надвор, седнете, вика тука во дворот да ве прашам. Излегват луѓето, седнуват и Попо вика, вака сега ќе ве прашам. Дали некој од вас има петел? И станале сите мажи. И Попо кутрио, не, рече, јас го сгрешив прашањето. Дали некој од вас има видено петел? Станале сите жени. Леле, вика, пак го сгрешив прашањето. Не, му вели, чекај. Дали некој од вас има видено туѓ петел? И полека, станале 3-4 жени. И вика, леле, Попо, чекајте, вика, господи, прости ми, јас го сгрешив прашањето. Дали некој го има видено мојо петел? И станува Клисаро и Ташо... Продава свеќи. Една коза. И коза една, во позадина. Одиме, вака, паника се прави и одиме за Австралија. Имаше големи турбуленци над Индискиот океан, така? Да. И вака се треси, авионот се треси. И едно време вака растрчват стујардесите и валето ми вика, шопрат бе, вика, оти вака се... А, стресени ни е, тем стварно, авионот тој на два спрата со четири мотори, огромен на Емиратите. Ебе, Емиратите, јавете се за да видиме, да ни бите спонзори, се треси авионот. И Вале ми вика, аме шо пред вака, шо трчат? А трчат стуардесите со некои листи? Да бе, трчат со некои листи. Време, трчат со листи, и му вика, ако падни авионот, се служи да знај кој ке седеш. Не е смење, ама не е за смење, ова е страшно, веќе мислам, јас се уплашив внук. Вака, вика, некој вика, јас имам другар Диме. И на Галено си го викаме дичката. Не. Татко му се вика Фидан и на Галено си го викаме Фичката. А брат му се вика Пеце и си го викаме Пеце, оти многу се лути. А вака, некој од кафана препијан, готово, не може. Абе, пијан мортус. И сега што се деша, го фаќат, го носат, вика ова, на инфузија мора, го носат, инфузија му клават. И овој малце се сестува, знаете кој ќе ви клати инфузија и кој ќе... Мислам, ми немат клајно мене за пијанство инфузија. Станва од инфузијата со сестува, вика, кај си бе, и докторот му вика, шо кај си бе, му вика, дечко, си спијани од кафаната,
јанќор. Знаеш, од кафана, еве, за мене уште една инфузија и цело интерно шопи од мене. Морам да го поздравам другар ми Сашо Спасевски, звани Дзунцо. Добро. Значи тој ме секое сабајле ми го расположува денот, значи. Да, Сашо. Ќе напиша поздрав, Дзунцо, поздрав до Дзунцо преголем. Ја напишано сега со овие ефтините карти за визер, со авионите, вика, поевтино е да фатиш љубовница од Шведска отколку од Куманово. Добро, значи дечки фалави што не поддржувате, што не гледате, чекај малку. Хајде. Свака му чест на тој што сака. Што кажавме безобразно? Што кажавме безобразно за... На вас оставаме, окей. Да се спремиме, ние спремни сме. Имаме тука 16 и 17 лијади сценарија. Две пријателки се среќаваат, јаната е видна другата. Кај си бе, му вика женска. Одамна те немам видено со дечкото, ака да прошетате. И таа вика, бе, кај ќе ме види, што има излез до 11, јас после 11. Ајде да не псуеме, затоа што ќе не... Друго? А, одат двајца другари од некое село да продат кризија, гледате. Да продат, да ги продат кравите. И сега едни од застава на едната страна со бокс, другата од другата. Е, први од друга родма ја продаде кравата. Има нешто проблем? Едни од одма ја продаде кравата. Овој седи 2 сати. Ајде крава продам, никако. И овој вика, шо преш бе другар? А вика, јас вика, кога да одма ја продав кравата, колко ја продаде? 5000 евра. И шо, шо му кажа, ви кажа, кажав дека дава 25 кила млеком, готова вика за отелвање, вика маслеността на млекото е многу јака. Вика, дали ме може да го зборниш што за мене, јас не ме бива, вика, тумрук сум, дај продај ми да си бегаме. Еве, продај, вика, за помалце, нема проблем. Овој се тргнал настана, седи, и овој другар му ја продава кравата, слуша кај што ја продава. Колку кравата? 4000 евра. Колку дава, вика? 26 кила млеко. Маслеността му е толку, готова е стелна за да се отели. Колку даваш? Овој вика, давам, купувачо вика, 5000 евра. И овој другар му кажа, чекај, застани. Ако е толку квалитетна, не ја продавам. А сега, драги гледачи, добре, на TikTok и на YouTube каналот, сакам да кажам, Валентин ќе биде нашиот гостин, ќе се замени со Вале. Вале и Валентин, ќе направиме некоја работа. Значи, Вале Валентин има нашиот... нешто хемија. Кажи, кажи. Доманеска Сара. Доманеска Сара, поздрав. Сара, поздрав. Па, браво, свала ви за тоа. Браво. А, сакам да кажам сега, имаме нешто што да кажем, има некој виц. Не смееме да бидеме безобразни, прашуваат некои прашања има. Некои прашања има. Добро, е сега, сакам да ви кажам, голема чест и задоволство ми е што, еве, ова јавување на TikTok и на Солзе и Смеје на YouTube-от, се преуват млади, перспективни дечки кои што имат смисло за хумор. Солзе и Смеја секогаш работела со млади, перспективни дечки кои што имат за се хумор, знаат да пишуваат, да свират, да пеат и така натаму. Вечерва со нас, специјално од Охрид, дојде нашиот од сега натаму драг пријател и пријател на Солзе и Смеја, Валентин од Охрид. Може да си земиш ти столче, не, ниш? Не, дојди слободно. Вале и Валентин. Повели Валентинчо, седни си тука. Повели. Така, може да си земиш ти столче. Седни си слободно. Здраво, брат. Ке ви се прислужам јас како постав. Позивам столот. Седни си. Осекај се како дома. А Валентин од нашиот најубав Охрид. Многу го сакам Охрид. Најомилен диалект ми е охридскиот и никако да го научам, ама наскоро со братот ќе направиме некоја конекција, ќе ме научи да требит ако не што требит ако не требит. Како мисли брат? Многу одлично. Како патувавте? Па супер, патувавме, малу настинавме пошо. Зборај си скрос охридски, многу ми е кеф. Сепак доаѓавме со сечача машина и мене ме стадоја баш на скелето и зарибнавме. Е, па добро. Значи, види, колеги, со сечача машина. Сечача машина. Сечачата машина многу дува луѓе. Кажок знаете тоа. Не, не треба се зајававаме.
Значи, може да си кажеш нешто за тебе, што работиш, како ти, значи, си работел на YouTube и такви работи. Значи, слободно кажи, една лична, што викаме лична карта, за да се запечати. Лазаров ми рече, Саше, за тебе, а сако 30 години работам, нема ништо ни нигде. Ете, сега кажав, кој сум, шо сум, за да знат натам луѓето. Ете, ти може да си се представиш, слободно, како да си си дома. Јас сум Валентин Шикалески, малце познат како Валес Генг, пранкер едно време. Добро. Исто така многу добар свирач. Па брат занает. И голем другар на музиката. Браво. Можеме натаму да запееме некоја песна се снимива? Многу нормално. Како не? Многу нормално. Е сега многу ми е кеф што Валентине со нас. Затоа дечки ви препорачувам, јавувајте се. Можеме да направиме голема соработка со многу од вас, затоа што светот останува на младите. Еве. Ете, јас го скршив мразот, па пробајте и вие. Е, така не? Е, гледаш? Ништо страшно, ако многу забавно. Е, па така. Дали нешто е страшно тука, така? Многу. Како ти е тука амбиентот? Вила Виста ми е супер, така? Сварно многу добро. А бе, сварно, кога ти дојдам и човече... Баш како дом. Бе, чист воздух од Мосекеш. Бе, сериозно ти викам, многу ми е убо. И јас ќе бидам редовен гостин тука. Не дека Вила Виста е од години тука, ама е многу убо. Цела Битола се гледа на длан, на шака. Вака сега, оти гледаш не банира, ја. Ти знам имаш спремено неколку вицој, пази што збораш. Пазам, оти да не душманите да не скинат намаса. Сега јас можам да кажам еден виц пред да му дам простор на гостинот. Двајца другари зова да не банира до пизду. Пи. Двајца другари се договарат. Ќе ограбват поштата вечер. И вика, ти влегаш од ова страна, ти влегаш од ова страна. И влегват. Влегват во поштата, овај старвиц многу јак. Влегват во поштата. Кој што стигнува, зема по една торба и бегат. Вика, ти бегај натаму и се среќават по една недела. И се среќават. Ти бе вика, другар, шо имаше во торбата? Шо имаше во торбата? Вика, 500.000 евра имаше во... Уживам, вика, се исплатив долгој. А ти кај тебе шо имаше? Кај мене, вика, имаше сметки неплатени. И ти шопреш, вика, шопрам, како шо можам ги плакам? А бе, човеку, ќе се родим. А, и сиди дома еден, со вреќа пари, и жена му вика, шо е та вреќата, шо е вреќата, мори, скумрио една, лото добив, 500.000 евра, види ги. Лото добив, и отвора жената, вреќата, гледа натре, ви сте на 500.000 евра. И почва, срцето е мава, умира наеднаш, овој му дава вештачко дишење, никако да ја врати, та готов. Ја прости Господ, жената ја вика, фала ти Господе, кој ќе трга, брат. Ајде сега ти некој вицуле. Како што кажав, јас сум од Охрид. Може таму го. Потекнувам од село Велгошти. Многу убаво село и поздрав до цел Охрид. Како што кажав, јас сум од село и ќе кажам еден вид. Слободно. Имал Христо овци, многу овци, цело стадо овци. Ама почнувале да му умираат. И му вели на Блажо, абе Блажо му вика, мене ми умираат овците, што да правам? А му вика, од сега ке му турач сол на јадењето, на храната за овците. Сол. Да. Сол. И почна, бе, провал една недела да му турат сол на јадењето, ама ништо, бе, појки умираат, помалце не. И му вика, Блажо, овие појки умират, помалку не умира. Е, му вика, сега ќе му тура шекер на јадењето. И провал овај со шекер. Недела дена терал со шекер. Појки умирале, помалце не. И му оди, а му вика, дај некоја идеја, имаш некоја друга идеја. Овие му вика, појки умират, а бе, јас идеја имам колку сакаш, ти зависно колку овци имаш. Право, брат. Ти зависно колку овци имаш. Абе, види, Валентин беше на нашата представа во Охрид, на Себе Нап Комеди, која беше во декември, ми се чини. Како си помина, дали... Многу, многу интересно, сварно, многу забавно. И ти спремаш нешто со Стојче... Не, види брат, тоа, вечерава е ригорозно. Тоа ќе остани сурприз. Ама не, спремаме пак, одма вечерава. Спремано е. Спремано е. Шо, пак нешто? Бе, не ми прави стресој. Сачме, не ми прави стресој. Ова малото сачмето, на сачмата, ми прави
Тој главен говорен уредник таму со Саше, таму се види како е режијата. Дај да ви свртам кадар да ги видите како ми се. Не, бе, не. Значи, ама со себе на Comedy 2 не дојдовме, ете ти ветвам дека мислам дека сега идат празници. Шема сега, иди Бајрам, иди, не знам да не се мешам, иди Великден, идат избори, избори се ближат. Значи, после изборите, се е после изборите, мислам дека со Seven Up Comedy, Солзи и Смеја ќе настапи во Охрид и ете, те канам јавно, еве, не гледа цела Македонија, не гледа, за нашите услови ние правиме рекорди. Баш те канам да си направиш твој Seven Up Comedy, што ќе настапиш едно 5-10 минути пред твојата охридска публика и да се шири. Благодара. Ајде. Благодара. Ајде сега, да не сме како на политичка емисија, бапнуше новицуле. Абе, пијач имаш, ти нешто? Попат, да, има. Кока-кола пија. Попат. Ајде, кажи се там. Вако, брати му се на гледачите. Пидајки навамо попат, сретна фејен другар, тој исто снима исто. Ајде, уште еднаш почина, овие ме бунат, овие режијата, ке... Ела мрвале. Пидајки навамо. Да му подајме подршка на... Ајде, повели. Пидајки навамо, сретна фејен другар. Исто снима, прави интервјуа и беше во Охрид пред 8 март беше. Ова е чиста случка. Добро, кажи се слободно. Пред 8 март и ми да јас бев со девојка да излезен и ме вика, му вика неа за само 500 евра му вика дочекајте го 8 март и го гледам, а бе другар му викам и јас за 500 евра и уште 4 месеци плуче дочекам. Па се шо ги трошно? Абе, види се. Нема, то си е... Музе 4 месеци плюс, 500 евра. Види се. Е сега. Реков дека нема да го кажам тоа, ама ќе... Да не мислите дека е преку пријатели, преку другари. Сакаме јавно тука, нема да кажеме, да го поздравиме мојот другар и брат, Омер Закировски, кој што живе во Сидне, во Австралија, кој што почна во Солзи и Смеја, тој започна во Оскар, па и режираше многу работи во Солзи и Смеја. Тој е мојот голем другар и брат. Може тој сега спијат, ама спијат? Австралија кое време? Не спијат, ба сега од Австралија ми пишат. Така, да, пишат од Австралија. Да. Поздрав од Австралија, луѓе. Рачунајте на нас. Значи, три пати имамо еден во Австралија со турнеи успешни. Сега сме екипа која што работи, вие тоа што го сакате, Солзи и Смеја наскоро ќе дојме во Австралија, со Валентин. А Валентин ќе оди во Германија. Кај германите? Во германите. И оттаму ќе ни сними нешто. Ете, абе да не зборам јас. Мене да не мидеш микрофон, човек. Интересно. Ајде, кажи си. Оттаму ќе имам многу интересно. Ајде, кажи си некој вид. Сима запишано. Мора да има спремано. Абе, нема. Како викат? Паметниот памти, будалите пишат. Како беш? Абе, не знаеш што да кажеш, човече. Будалите пишат. Пак да кажам дека Солзи и Смеја, Солзи и Смеја терапија без апчиња на TikTok, сега и на YouTube. Гледајте не, поддржувајте. А? Рекорди? А па сега... Рушиме рекорди. Рушиме. Абе, нема. Абе, нема. Охрид, Охрид. Морам да кажам ајде, кажи нешто си. Малу посмешно од тоа. Ајде. Абе, ова јако беше со 500 евра. Сериозно, цикам. Оди некој дечко во аптека. Ајде, имаше имало гужва. Ред голем се чекало и ги молел на сите тука ред поред, молим те, пуштете ме, му вика, надвор момиче лежи, могу итна ситуација. И еден по еден го пуштаат на другиот, пак го молим, му вика, молим те, пуштете ме, му вика, надвор момиче лежи, му вика, могу итна ситуација. И на сите така, и на предпоследниот пак, му вика, молим те, пушти ме, надвор момиче лежи, му вика, преитна е таа ситуација. И го пушта и тој аптекарот му вика, шо е толку итна ве ситуација, шо лежи момиче, дај на пакетче дурек, ако можете. Последното кажи го се? Дај на пакетче дурек, ако можете. А бе, гледа што прочитав, навлезо кај мене, стварно ова вистина е. Вика, некој изнервиран, значи во зградата најмлад сум јас, луѓе, 42 години најмлад сум. Има некој таму студенти горе и една изля нервозна бабичка имаше напишано, ве молам да не го фрлате ѓубрето од балкон и презервативите да не ги фрлате преку џам. Значи, мора колку се пазам, човече. Абе, кај се наоѓаме, човече. Тој што напиша кај Лазаров,
пази, Саше, за вокабуларот, еве го поправам. Сакате, можам да зборувам и во поезија, можам да кажам и Шекспир. Але ајде, само мајнете се, што ви кажа Мите Апостоловски. Поздрав ајде, до кажи Австралија. Си поздрав Австралија. Голем поздрав е ајде. До Австралија. Те гледам во очите како цапари да си. Шо значи овој целој, вале? Не знам, јас видов. Ја брка петелот кокошката и она бега и си размишља. Ако застанам, вика, ќе добијам следовање, вика. Ако продолжам да бегам, он ќе се откажи. А најубо, вика, јас да си се сопнам. Најубо, вика, јас да си се сопнам. Аве. Ајде пишете, кај се наоѓаме? Пишете во коментари дали запамтивте. Може од другата емисија ќе имаме и награди. Награди на плеки на муцки. Не можам да го кажам јаквице, ама а вика еден. Овие поздрав до јавна администрација. Седи, вика, шо си бе, вика, бе, сонав еден сон, вика, катастрофа, шо бе, вика, сонав дека закаснав на работа. И му вика, и, ко се разбудив, на работа. Ајде, Вале, дојди. Па сега, имаш уште некој вици или, кажи се слободно. Па уште, овај, морам ама, да го кажам и... Пази на вокабуларо. Не, овај си е. Јас ке се пикнам... Ајде. Не, бегајте сада, не бегајте вака, Валентин? Валентина? Валентин. Валентина и Валентин. Валентина и... Ајде, кажи си слободно. Баш така. Ох, ехо. Абе, ајте, бата бајте. Подат на... Не, не, не. Подат тројца другари на испит по физика. Физика? По физика. Мојот најнеомилен предмет. И мојот. Одат на испит по физика, ама вака исто. На отворено биле. Пошо... Па како што ќе седиме вака на... Да, коронавирус и на отворено. Да. Држи да. Расстојање, дистанца. И влегува првиот, а другите слушаат. И професорот му вика, ајде колега му вика, кажи сега, си во воз, вика. И ти е многу топло. Вика, што ќе правиш? И ај му вика, ќе го отворам прозорот му вика. Е, му вика, тука те чекав. Супер вице. Му вика, тука те чекав. Му вика, ако го отвориш, пример, 10 сантими, прозорот со колкава брзина треба да вози возот за да влези толку и толку ветар натре. Е, му вика, не знам, му вика. Е, му вика, чум, не знаеш, здравје, му вика, има и следен пат. Петка и... Другата сесија. Влегува следниот, но слушаат, сите слушаат. И овај пак му вика, добро вечер, колега. Си во воз, вика, ти е многу топло, вика. Ама не му вика, нема да... Што да те праша, му вика, нема да го отвора джамот. Некога да го отвора джамот. Така, не, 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 не. Тоа е може друг вид. А, добро, добро. Тоа е може друг вид. Ајде, кажи си го, кажи си го. Тие слушаат. Тие слушаат. Тие слушаат тука. Тие слушаат тука. И му вика, ти е многу топло, вика, шо ке праиш? Ја, как, ке го отворам прозорот, му вика. Тука те чека, вика. Со колкава брзина треба да вози возот ако е толку прозорот отворен за да влези толку ладен воздух. И овај вика, не знам. Не знаеш, здравје, вика, има следен пат. Другата сесија. Другата сесија, петка е. И влего последниот. Ама испанал нај шанкуре, нај кавадаја. Нај кавадаја испанал тој. И вика, колега си во воз, вика, е многу топло, шо ќе праиш? Кад ќе соблечам блузата, му вика. И овај му кажа, окей, му вика, уште ти е топло, вика. А му кажа, ќе соблечам и фармерките. А му кажа, уште е многу топло. Му кажа, ќе соблечам и гајките. И го гледа. А му вика, пример ти ќе соблечам, тука има, вика, црнец. Машала. Машала. Шишерка. Е, така. Вика, тука има црнец, како ќе се за... И тој му се врти, му вика, професор му вика, и цел воз, јас прозор не отварам.
Добро. Тоа мораш да го кажам. Добро. Добро. Вака, дечки, е сега, јас последен вид за крај. Пала ви многу за гледаноста. Кажуваат колегите дека е многу гледана. Некоја ја судат за крај на продавница. И судијата му вика, што украде? Украде, вика, конзерва со кајси. Е, колку имаше, вика, натре кајси во конзервата? Имаше, вика, 12 кајси. И судијата му вика, 12 кајси, 12 месеци ќе бидиш во затвор. И ја вика, лажи, мажот однатре. Вика, лажи, судија, украде конзерва со грашак. Фала ви што не гледавте. Следната недела ново јавување во живо. Вечера бевме во Вилависта со нашиот гостин од Охрид, кој ќе стане наши пријател, Валентин, Валентина, Александар. Читај бе. Читај бе. Филип. Филип. Доротеја. Сачма, Доротеја. И поздрав, како ти имате? И цел персонал, и поздрав Рахна. До цел персонал и поз... на Вилависта. Како? Најмногу подароци. Најмногу подароци. Фала ви, дечки, фала. Фала ви за подароци. Следете не и на YouTube, и на TikTok. Следуваат многу нови, многу нови работи и дојдете си во Вилависта и уживајте. Поздрав. Чао, чао.